Локалитет стар повеќе милиони години, со интересна структура на карпи кои наликуваат на перници. Пилоу Лава во Миравци, попознат уште и како Бел рај меѓу тамошното население, има голем геотуристички потенцијал. Според Глигорие Џилвиџиев, географ од Валандово, потребно е овој локалитет да биде заштитен и прогласен за природно наследство од страна на државата. Името на овој локалитет потекнува од пилоу лавите кои се наоѓаат таму. Сега луѓето би се прашувале што се тоа пилоу лави. Тие се тип на карпи, настанати во времето на активниот вулканизам, кога се излевала лавата и се лачела во водена средина. Поради нееднаквата температура на водата и на лавата, доаѓало до куклесто лачење и веднаш сврцување на самата лава, а со тоа и формирање на лава во вид на перници. Од таму доаѓа името Пилоу. Пилоу лавите најмногу доаѓаат до израз на ова место, но се среќаваат и во Демир Капија. Овој локалитет претставува кратка кањонеста, односно сатеска долина, во која се среќаваат два огромни џиновски лонца, два водопади и три слапа. Добро е што низ овој локалитет веќе минува патот од селото Миравци до селото Габрово и Петрово, така да има локален пат. Сега и изградбата на автопатската делница минува до самиот локалитет, па ова место треба да биде се повеќе и повеќе посетувано. Но сепак потребно е изградба на информативни табли за сите посетители да можат повеќе и подетално да се запознаат со самиот локалитет. Според Џилвиџиев, овој локалитет е лесно достапен, но градењето на угостителски објекти на овој локалитет му штети на ова рајско место, бидејќи при изградбата се користат материјали од неприродно потекло, како цемент и железо, што го уништуваат природниот амбиент на овој локалитет.